Преку ноќ речиси за 25 пати повеќе порасна бројката на атеисти во земјата по првично објавените податоци од пописот на Државниот завод за статистика, откако преку соопштение се извинија за направената грешка. Според првично објавените податоци, што ги објави ДЗС, беше запишано дека вкупно 355 лица се изјасниле како атеисти, но сега е направена корекција и нивниот број е 8764 лица. Од ДЗС во дописот до јавноста велат дека се работи за техничка грешка, која била коригирана. Во соопштението, пописот на населението, домакинствата и становите во Република Северна Македонија 2021, прв сет на податоци објавено на 30 март 2022 година во табелата 9. Вкупно резидентно население во Република Северна Македонија според изјаснувањето за религиската припадност по пол, попис 2021, направена е техничка грешка, со тоа што во редовите неверник, атеист и евангелско-протестански христијани е направена премутација на податоците. Од тие причини е направена корекција во табелата и воедно сите појави под 500 не се прикажани во табелата поради ограничениот простор. Се извинуваме поради направената грешка. По објавувањето на податоците од пописот изминатите денови, членови на групата Асоциација на македонски атеисти на Facebook на шеговит начин реагираа на малиот број лица кои во земјата се изјасниле како атеисти. Дел од коментарите кои јавно беа изнесени на страната беа: Како сте, статистичка грешко? Вие да не сте го бойкотирале пописот? Вчера си легнав како евангелско-протестантски христијанин, денеска се разбудив како атеист. Објаснување за магијата ќе даде ли некој? И дел од партиите денеска повторно реагираа за пописот, откако ВМРО-ДПМН преку соопштение го впери прстот кон директорот на ДЗС. Колку грешки треба да направи Апостол Симовски за да се увиди дека пописот е некомплетен? ДЗС направи целосен хаос во графата за религиска припадност и нераспознавањето на христијани и православни. На државата не и треба попис за задоволување на коалицијата СДСМ и ДУИ. На Македонија и треба попис спроведен според сите европски стандарди. И од Алијансата за албанците реагираа. Според нивните податоци, ако се соберат гласачите и лицата под 18 години, излегува дека државата има 2 милиони 200.000, така што според нив недостасуваат околу 100.000 попишани граѓани. СДСМ и ДУИ пак веќе се изјаснија дека според нив оваа статистичка операција е успешно спроведена.